И поздрав на сите, добро дојдовте во новото видео, јас сум Ники. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Black X6. Денеска ќе правиме нешто поразлично на мојот канал во врска со фудбал, е по типот на погоди, како квиз нешто сигурно имате гледано, така да денеска и јас тоа ќе го правам и мислам дека ништо нема погодам, пошто не знам толку фудбал и не гледам во последно време. Ајде да почнеме. Пуштаме ова. Добар ова имат. Кој му да е овој, значи не го гледав кака. Не го гледав квизов, да не речете го гледаше вака така. Ама ова е Агуеро, Агуеро, ова ме потсеќа многу на, пошто видов Манчестер Сити позади. Зато, да не беше тоа немаше. Дали е Дрогба ова? Легенда жива мора да се погоди, значи. Добро, две погодивме. Ова ми се чини дека е Бразил по позадинава. Да. Сакав да речам Давид Луис, немам време. Небитно сето. Ова е Левандовски, да. По црвена позадина назад сигурно го познавам. Јас реков Давид Луис за претходната, ама не се во пошто не го реков тоа. Кој му е тоа да е? Сина позадина. Дибала, дали морав да го заборам него? Не. Ова е Ди Марија. Сигурно. Да. Крал, крал. Не, овој два по Пике. Добро, три погодивме, нега три или четири ќе оставам на крај. Кој прави двака? Кој прави двака? Гризман. Реал е позадина ова. А, ова Бог, Бог. Меси. Многу јака песна има, став слушал, окей. Ево и Кехил. Го знам играчов, ама Хулк. Хулк. То Бенатија мене, кај ќе ми текнет Бенатија. Абумејанг овој му да е од Дортмунд. Велбек. Иначе јас сум за Арсенал, ама не следам толку колку што мислите. Овој не знам кој е исто така. Ригуел, кој е овој, Бог знае. Овој Деп. Овој не го знам, а Лингард, Лингард, добро. Ако сакате да правам уште вакви повеќе видеа, не е Руни. Нани. Едно време бев и за Манчестер и за Реал, пошто Реал, овај Роналдо се... Знам, значи, пула ги знам од овие што имат правено вакви, ето. Легенда, и ова е жива легенда. Ево, не го знам. Видал. Си мислев Левандовски, ама го погодивме Левандовски, така да... Он е стари, он, стари играч, мислам да. А, јас мислев на Марадона. Добро. Тоа беше тоа. Доколку ви се допадна, оставете лајк. Не сум толку по фудбалов, ама ќе се обидам следен пат да понаучам нешто и да понаучам нешто и да ве возбудам со толку колку што знам. Така да се надевам дека ви се допадна, лајк, шер, саб и ние се гледаме во следната епизода. Shiver me timbers. Yarr.